Првиот лав, наречен Slats, беше користен за оригиналниот дизајн на Goldwyn Pictures и за првата верзија на MGM. Тој всушност не рикаше, предпочитајќи луѓето да гледаат. Лав со рикање се појавил на 31 јули во 1928 година за дебито на филмот Бели сенки во јужните мориња. Неговото име е Џаки и тој го немало само во логото, туку и во многу црно-бели филмови од 1928 до 1956 година. Кафи беше еден од двата лава што се користеа за тест логоа на Technicolor со две ленти на раните продукции во боја на MGM. MGM започна со производство на Technicolor филмови со целосни три ленти во 1934 година и го користеше Tanner за сите Technicolor филмови од 1934 до 1956 година. George беше представен во 1956 година. Во 1957 година се појави Лео. Овој лав има најдолг стаж. Го има и денес. Лавот е починат, но во 2021 година овој лав доби компјутерска генерирана верзија.